Македонија го одбележува Денот на Народното собрание. Пред 76 години прилепскиот партизански одред Гоце Делчев го нападна участокот на бугарската полиција и изврши други акции во градот Прилеп, со што почна народноослободителната борба против фашистичките окупатори. Во исто време се формирале и партизански одреди во Кумановскиот регион, кои веднаш влегле во судири со бугарските војски, а потоа се формирале одреди во Скопје и во другите градови. Општинската организација на Сојузот на борци и делегации на општината, државни институции, како и претставници на политичките партии денеска положија букети цвеќе на споменикот на тврдината Исар. 11 октомври е ден на револуцијата, ден на борецот, а оваа година одбележуваме еден мал јубилеј, 70 години од формирањето на Сојуз на борците на Македонија, а уедно и Сојуз на борците на општина Штип. Така да овој ден за нас претставува доста значаен датум од историјата на македонскиот народ, затоа што за прв пат после четиригодишна борба успева да ослободат Македонија и да формират сопствена држава, Република Македонија.